Предстојните локални избори ќе се одржат на 17 октомври. Председателот на Собранието денеска го подпиша решението за распишување на локалните избори за членови на Советите на Обштините и на Советот на град Скопје и за градоначалници на Обштините и за градоначалник на Скопје. Од надлежните институции очекувам да обезбедат избори на ниво на кое што се очекува од земја членка на НАТО и кандидат за членство во Европска Унија. Апелирам до сите учесници во изборниот процес целосно да ги почитуваат уставот, законите и да се однесуваат согласно етичкиот кодекс, како и да осигураат дека кампањата и самиот ден на изборите ќе се одвиваат во духот на демократијата, фер изборен процес и еднаквост на сите граѓани. Кампањата ќе стартува 20 дена пред денот на одржување на изборите. Џафери најави дека во тој период од 20 дена собранието нема да заседава за, како што рече, на политичките партии и кандидати да им се овозможи целосно да се посветат на кампањата и изборите. Сепак, тој не ја исклучи можноста, ако има потреба да свика итна седница на парламентот. Ставот на Џафери е дека сега, со стартот на предизборниот процес, не треба да се менува изборниот законник, чиј предлог измени поддржани од најголемите партии од власти и од опозицијата, меѓу другото предвидуваат независните кандидати да можат да учествуваат на локалните избори, само ако соберат подписи од најмалку 2% од вкупниот број гласачи во општината. Не мислам дека е соодветно на отпочнат процес предизборен, да се мисли заменување на правила. Што се имало и што се можело до сега, се требало и можело да се заврши. Така да, лично не би очекувал некој да иницира постапка заменување правила среде процедурите. Решението за распишување на локалните избори, кое по плането го подпиша Џафери, е доставено до Државната изборна комисија, која врз основа на него изготвува и усвојува роковник за изборните дејства. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.